Па тоа не се бонус приговори, да речам, од институциите, туку ние искомуницирафме со институциите и собравме податоци од студентите. Се работи за група од 500 до 550 студенти на УКИМ, кои, иако ги исполнуваат критериумите, не добиле платежни картички. Ние ги прибравме овие податоци и, откако ги прибравме овие податоци, вчера ги исконтактиравме повторно институциите. Се уште чекаме одговор. Се надеваме дека институциите нема да излезат во пресред, бидејќи ова е право кое го имаат студентите и ќе завршат својата работа и ќе им го сторат достапно правото, односно домашните платежни картички на студентите. Ние сме во постојани консултации со студентите кои се пожалија до нас како студентско представничко тело и доколку институциите не одговорат на ова барање на студентите, не го исполнат нивното право, ќе разгледуваме други механизми како може да им помогнеме на овие значајна група од 550 студенти како да ги исполнат своите права. Така, кога очекувате најрано, пример, да реагираат, бидејќи на за 10-тина ден, односно на 15 август, истекува рокот за користење платежна картичка? Ние се надеваме дека уште денес ќе имаме одговор од институциите што е со овие студенти. А доколку немаме одговор, како што кажа, во консултации со сите тие студенти, бидејќи е голема група, 550 луѓе, ќе видиме како може да ги заштитат своите права, па зашто да не и преку некои други правни механизми кои постојат во држава. Така, дали доколку еве повторно бидат одбиени дел од студентите, а меѓувреме ги исполнуваат условите, дали причината ќе биде наведена, бидејќи сме сведоци дека претходно не им беше наведена причината зошто се одбиени? Причината, барем од наша страна, како што гледаме на работите од надвор, нели, универзитетот и факултетите си ја завршија на време на работата и ги испратија списоците со активни студенти до Министерството за образование и наука. И само се смешно е, 2020 година МОН нема податоци колку студенти има, колкав е бројот, кои се тие студенти, па мора факултетите да испраќаат податоци инцидентно. Прашањето е зашто воопшто МОН нема редовни такви податоци, меѓутоа во ред, тоа е друга тема. Немаме одговор зашто не се. Веројатно е некаква административна бюрократска грешка, недостаток со списоците, со поклопување на тие списоци и се надеваме дека ќе биде решен.